Добра вечер. Го следите новото издание на 24 анализа. Во пресрет на договорените избори на 11 декември, дали политичката состојба во Македонија се стабилизира или пак дополнително се разгорува и излегува од колосек? Последните настани поврзани со дневната политика се однесуваат на преписките на партиите околу вториот извештај на специјалното јавно обвинителство и првите две обвиненија во кои се осумничени високи партиски функционери од власта. За прв пат во историјата на македонското правосудство, двајца јавни обвинители на Собраниска говорница ќе даваат отчет пред пратениците за сработеното. За ова и останатите теми кои деновиве се во фокусот на јавноста, зборуваме со нашите вечерашни соговорници. Добро вечер им велам. Од мојата лева страна, најпрвин на Дејан Георгиевски од Центарот за развој на медиуми. Добро вечер. Добро вечер му велам и на политичкиот аналитичар Алберт Муслиев. И секако добро вечер и за професорот Тони Науновски, член на Комисијата за заштита од дискриминација. На самиот почеток, како што кажа во воведот и во најавата, денеска имаше жестока расправа во Собранието. Како го оценувате првично еве настапот на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева? Па, кој ќе доколку ми дозволите, мислам дека Република Македонија полека, но сигурно во изминатите две години се доближува до кулминација на својата пропаст. Оваа така наречена институција, специјално јавно обвинителство, е антиуставна и антидржавна. Таа треба да биде поништена онаму каде што беше изгласана како институција, односно квази институција, во Собранијето на Република Македонија и во крајен случај, со оглед на тоа дека евидентно е антиуставна, треба да биде поништена како институција од Уставниот суд и да се надеваме дека во наредниот период, според нели временските рокови кои што Уставниот суд ги има за разгледување на иницијативата за уставноста на СЕО, дека ќе донесе единствена, валидна и правилна одлука. Оттаму сосема е абсурдно и бесмислено ние да разговараме за подробностите на некаков извештај на специјалното јавно обвинителство, кое што во принцип го деструира, односно, ако сакате, во поблага форма вербална, кажано, го деконструира политичкиот, правниот и државниот систем на Република Македонија. Ние, како држава, не требаше да дозволиме да излеземе надвор од демократските принципи, урнеци, модели, правила и парадигми кои што важат за современиот свет, односно за демократските држави, да речеме од Европа, САД и така натаму. И сето тоа, сите тие погрешни чекори на нашите политички елити, кои што кулминираа со изгласување на неуставни, антиуставни институции, како оваа која што вие или ја споменавте, етапно не доведува до тотална аномија, односно непочитување на владењето на правото, непочитување на уставот, меѓународните конвенции и она што се нарекува нормална политичка логика на мислење. Но мора да се подсетиме, професоре, дека токму ова институција беше формирана со подпис на сите четири партии. И со поддршка на меѓународниот фактор. Тоа е сериозна... Точно, но со тоа се деструира правосудниот систем на Република Македонија, кој што има абсолютен легитимитет и легалитет. Да не заборавиме, институциите на Република Македонија се демократски институции, кои што имаат свој полн политички легитимитет. Тие таму работат луѓе професионалци по 20-30 години, по устав и по закон, и тие имаат абсолютен демократски кредибилитет, односно работат согласно законите и оттаму ова специјално јавно обвинителство беше сосема непотребно, затоа што ние имаме единствен правосуден систем на Република Македонија, кој што е граден долги години, ако сакате 25 години во современата форма на македонската држава, и тие абсолютно си ја вршат како што си ја вршеле од секогаш својата работа согласно уставот и законите, и оттаму нема никакво сомневање дека капацитетот на јавното обвинителство е сосема доволен да ги опфати и овие случаи кои што на неа со политички договор невалиден, нелегитимен, јас лично не го признавам апсолутно, и беа предадени во надлежност, додека фактот што таа што тие таму од специјалното јавно обвинителство со своето делување потполно го докажа мислењето, односно покажа дека работат под веројатно политички диктат, односно во реализација на поширока, подлабока политичка цел која што води кон тотално редефинирање на Република Македонија и незините основни уставни и демократски принципи. Слео Георгиевски. Имаме тотално различно размислување.
Мислам дека ако институцијата, ако има неголема подршка од граѓаните, треба се укине, тоа што другите треба да одат во историја. Ми имаме институции кои се уставни, а кои немаат апсолутно подршка од граѓаните и не е правниот систем формиран за да му служат граѓаните, туку тоа е да им служи на граѓаните. Изворен демократски капацитет имаат и легитимитет имаат пратениците и ако некој орган у Македонија е изгласан со толкаво мнозинство, тоа е специјалното јавно обвинителство. Она е изгласана со апсолутно мнозинство. Дури немаше ни еден глас против. Имаше еден или два воздржани, колку што знам. Јас. Подршката кај граѓаните е тука затоа што другите институции потврлија да ја сработат работата. Ова специјално јавно обвинителство постои затоа што редовното јавно обвинителство немаше капацитет или не покажа доволно капацитет и независност да ја сработи работата која требаше да се сработи. Овие апсолутно ја можам да се искажам, вие може да не се сложите, но тоа очигледно е да. Ама очигледно дека не се. Ама ја апсолутно старт реков дека диаметрално се разликуваме, така пуштите ме ја ова моето да го кажам. Така да. Редовното јавно обвинителство, овие 21 предмет ги имаше во своја надлежност неколку месеци и многу споро реагираше на нив, а по бомбите кои ги чувме, чувме и зошто. Затоа што не е толку независно колку што нам ни се предочуваше. И од втора страна, истите овие јавни обвинители, вклучувајќи ја и специјалната јавна обвинителка, не може да се деградираат толку, а да се одираат награди нашите политичари дека сме имале добар правен систем, кога истите беа дел од нашето јавно обвинителство. Они дојда од јавното обвинителство. Така да, не може да се зборува за нивниот квалитет или професионалност, затоа што тие четирите лидери ги избра најнепрофесионалните, тие ги избра од редовите на јавните обвинители. Но кај овие разликата е што им е овозможена независност и да ја работа како што треба. Е, сега што има дефекти во целиот тој процес, ми е не сме овде изолирани од случувањата, ова специјално јавно обвинителство ги имаше сите можни обструкции и проблеми од првиот ден. Од простори, до финансии, до аболиција на председателот. Значи, сите можни обструкции кои го успоруваат нивното работење, они го имаа. И денеска специјалната јавна обвинителка беше фрлена меѓу волци. Тие таму не водеа расправа. Види, ја слушнав во денешната расправа како тоа специјалната јавна обвинителка не покренува ништо против шарената револуција. Тоа основно знаење треба да го имаат и луѓето вон парламентот, а камоли луѓето кои ги креираат законите, кои ја изгласале ова специјална јавна обвинителка и законот за специјалното јавно обвинителство и се знае дека незиниот мандат е поврзан со присушкуваните материјали. Наместо да се праша редовното обвинителство зошто нема ништо околу шарената револуција, ја прашува специјалната јавна обвинителка и според мене многу е јасно дека има оркестриран, организиран напад врз таа институција за да се деградира и да се намени нејзиниот углед, кој очигледно е голем кај граѓаните, за да може евентуално нејзините активности или евентуални пресуди кои ќе дојдат да се покажат као партиски или политички акт, а не као професионален акт. И пак ќе ви кажам, политичките лидери, кај нас тоа е незаконска, неуставна категорија да се нуат лидерите, но поради немањето капацитет на овие институции кои нас не владеат, беа приморени лидерите да договараат нешто и само да им го пренесуваат на претензија да тие да го гласат. Но истите имаат превземено обврска да во случај ако Уставниот суд установи дека ова специјално јавно обвинителство на овој начин како е дефинирано не е уставна категорија, тие имаат обврска да го регулираат нејзиниот статус и да ја овозможат работа. Дали тоа ќе биде со промена на устав, дали ќе биде со редефинирање на тој закон, но тие превзели обврска тоа да го прават. И ако тие четири лидери кои својот суверенитет го земаат од сите граѓани од Македонија, може би не сите пратеници според тоа што го слушаме во бомбите се легитимни, но голем број од нив се легитимни, и тие својот легитимитет го пренеле на тоа специјално јавно обвинителство и на нивните лидери. Ако тие таа обврска ја презеле, тие тоа треба и да го сработат. Ако не планирале да го сработат, ја стварно не разбирам зошто толку озбилни луѓе подпишувале нешто што у старт не планирале да го направат.
Така, Георгиевски, дали е денешното обраќање на специјалната обвинителка би представувало својвиден пресврт на односот на специјалното јавно обвинителство кон институциите? Имаше една интересна изјава на специјалната обвинителка дека не се плаши да, нели, да се обрати и дека задња, нели, стои поддршката од поранешниот премиер Никола Груевски. Интересен момент во изнесувањето. Гледајте, тоа специјално јавно обвинителство беше абсолютно нужност кај нас. Затоа што за разлика од некои теории на завери, ние всушност имавме во нашата држава една завера спроведена во пракса, да се корумпира, да се урнисаат сите институции, да се стават под партиска контрола, и тоа не строго под партиска, туку на еден потесен груп на луѓе кој што раководат една партија. И сега ние слушнавме многу, имаме многу индиции за тоа. Имаме многу индиции за тоа. Се извинувам, само да завршам. Имаме многу индиции за тоа, ќе слушнеме докази. Врз Јанева и незиниот тим, тие прифатија, и абсолютно беше нужно, и тоа е чин на храброст, кој што е без преседан, мене ми се чини, во нашите јавни институции. Товарот, буквално, на целата јавност, или на еден огромен дел од јавноста, да докажат дека во Македонија може за корупција, може за злоупотреби на власт, за злоупотреби на јавни фондови, за секакви злоупотреби да има некаква правна разрешница која што ќе биде праведна и правична. Јас индици имаме и се надевам дека ќе видиме и докази. И сега не можете да негирате нешто што сме слушнали, јас за тоа велам. Ние се уште не сме виделе докази, меѓутоа Јанева тврди дека има и докази, и јас предпоставам дека затоа е таа вели дека не се плаши. Затоа што зад себе има истрага, има и некакви докази, тоа и го најави во интервјуто вчерашно, толку спорно нели што излезе за МРТ. И затоа мислам дека кога вели дека не се плаши, и испраќа порака, дека не можат ништо, прво затоа што тие луѓе застанале зад неја, нема плаши, а тие луѓе ги разбирам затоа што ако индициите се потврдат со докази, а јас верувам дека ќе биде тоа можно, многу луѓе ризикуваат долги години затвор. И мене не ме изненадува сега што е таа под такви, таа целото специјално јавно обвинителство, ни целата своја, откако постои, откако беше основано, е таргетирано, е цел на една оркестрирана црна кампања за нивно оцрнување, насочено и кон нивниот професионален и личен интегритет и легитимитет и така натаму. Не, се разбере ова што беше кажано од колегите, воопшто не е точно и едноставно не е вистина, не е така. Фактите говорат сосема нешто друго. Фактите зборуваат дека оваа власт има потполен демократски легитимитет и легалитет. Оваа власт е избрана на слободни, фери, демократски избори. Сите институции се составени од работа согласно законот, уставот, и се составени од професионалци. Онаму каде што има известни неправилности, злоупотреба на должност и така натаму, има механизми во нашиот систем кои што можат да го контролираат работењето на раководителите на институциите или на некои членови. Тие механизми за тајја. Не за тајја, не е така, се разбира. Вие не можете да негирате 25 годишно градење на институциите, на системот, и да ги прогласувате нелегитимни. Тоа не е вистина. Патем кажано, врз основа на што се заснова вашето сомневање во кредибилитетот и во капацитетот на институциите, врз основа на некакви, како рековте, прислушкувани нелегални разговори, тие не можат да бидат доказ во суд. Тие не сме на суд, сега зборуваме за политички, да, нели, димензии на проблемите, се разбира, не, но зборуваме за легитимитетот токму на така наречените бомби. Што се тоа бомби? Што е тоа бомби? Нелегално прислушкувани разговори од непријатели на државата кои што треба да бидат истражени од МВР, од безбедносните служби, и да бидат процесуирани во судска постапка, како што впрочем и беше. Не заборавајте дека ние имаме правосилна судска пресуда за некои луѓе кои што признале дека вршеле прислушкување по нарачка на некои политички активисти. Значи, видете вака, да ја симплифицираме ситуацијата. Оваа теза за целосно негирање на капацитетот и на легитимитетот на институциите на системот е тотално погрешна, невистинита, и врз неа е втемелена целата така наречена шарена револуција и уште повеќе обидот за државен удар, кој што започна со тие така наречени бомби, односно нелегално прислушкувани приватни телефонски разговори помеѓу нас. Оттаму, ова што е
предпоставено како некаква си замислена цел на така нареченото специално јавно обвинителство, кое што повторуваме на антиуставно и кое што се надевам дека уставниот суд ќе го кине, а при тоа обврската која што е превземана од политичките партии да го усогласат евентуално и понатаму, нели, постоењето на специално јавно обвинителство, доколку биде укинато од уставниот суд, тоа значи дека треба да се адаптира согласно постојните законски и уставни норми. Но тоа ќе значи негово вметнување во севкупниот систем правосуден. А тоа веќе ќе биде сосема нешто поинаку од оваа ситуација во која што сега се наоѓа и како што некој спомена овде, во која што се наоѓа, се мислат како да се исто цртнати, односно на никому да не одговараат. Никој нема легитимитет, сите се осумничени, само тие имаат поддршка од граѓаните. Каква поддршка од граѓаните има СЈО? Кој гласал за СЈО? Ние гласавме за политички партии, гласавме за демократија. Гласавме, ние сме гласали ни за министри, ние сме гласали за пратеници. Ние гласавме за политички партии, за пратеници. Ама за пратеници гласавме. Ние не сме го гласале СЈО. Кој верува во пратениците го гласа? Да, да, но меѓутоа народот го и гласа пратениците. Пратеници. Така, ние не го гласавме СЈО. СЈО не е. Ама ми не сме го гласале ни премиерот. Ние гласувавме како политичка партија. Но, видете, поентата е следна. Никој не е над законот, па ниту ова специјално јавно обвинителство. Ако не е, односно над уставот. Ако не е, тогаш треба да се врати во рамките на уставот и на системот кој што е граден макотрпно 25 години и многу повеќе, и таму има професионалци кои што треба да се ја вршат работата. Доколку уставниот... Да, повелете. Прво, уставниот суд треба да покаже храброст и слух, нели, пошто некои одлуки ги носеше експресно, например, одлуката за враќање на правото на преседателот да амнестира педофили или изборни така измамници, Уставниот суд му ја донесе многу брзо. Од почетокот на иницијативата, па се до нивната одлука, многу брза процедура беше, а прашање од кое зависи, нели, стабилноста на државата, кредибилитетот на државата пред нашите меѓународни партнери, никако да им дојде во неверет. Никој не им прејудицира ништо да одлучат. Уставниот суд функционира за основа на устав. Уставот е категорија која носи парламентот, не е категорија падната од Марс. Така да, ако треба и уставот ќе смени. Јас сум прилично сигурен дека специјалното јавно обвинителство ќе продолжи да работи. Ќе продолжи да работи и после изборите, ќе продолжи да работи со зголемен капацитет и ќе продолжи да работи се додека тие кои евентуално скривиле нешто ќе одговараат. Значи, во тоа сум апсолутно сигурен. Но што доколку уставниот еве се одлучи да го укине ова? Јас се надевам дека тоа ќе се случи. Не може да го укине специјално. Он може законот да го... Он може да го укине законот, да го прогласи за неуставен, што значи дека ќе треба да се влезе или во измени, затоа што ние сме имале такви случаи во Македонија, кај што владата инсистираше некои категории закон за лустрација. Во 3-4 форми го предложи пред парламентот, го помина и последната форма не можеше, нели, уставниот суд да ја врати. Така да не е тоа нешто непознато во нашиот правен систем, дека владата го прилагодува на уставот. Дека специјалното јавно обвинителство ќе биде независно, во тоа сум апсолутно сигурен. Трето, да не ги извртуваме тезите. У Македонија никого, осем пратениците, градоначалниците, советниците и преседателот, граѓаните не бираат. Сите други се избрани со пренесено право преку парламентот и други институции, така да ми ни еден министер и премиер не сме избрале. Нив ги бираат пратениците. И ни еден орган во Македонија не е изгласан со толкаво апсолутно мнозинство. Значи сите политички партии на кои граѓаните им дале глас ја избраа специјалната јавна обвинителка. Така да апсолутно сум сигурен дека таа работа ќе продолжи. Второ, ако е прашањето каде институциите потфрлија, па само фактот дека 500, 600, 700 илјади луѓе се прислушкувани незаконски е дефект на системот. Како некој може, вие, јас, добре, он, сите ние плаќаме даноци, да некој... Прашање. Не. Добре. Ова е апсолутно прашање. Ми е сите плаќаме, затоа што јас сум, јас и имам ЦД. Добро. Сите ми е плаќаме даноци да никој не може незаконски да ме прислушува. Не, безбедносниот систем се покажал неспособен да го превенира тоа. Значи, но, тука каде има... да знаеме кој прислушкувал? Никој не одговори за да на знаеме, тоа, видите, ако... каде се тие милиони, ета, колку илјади снимки? Ама ова не е 19 век. Форензиката е толку развиена, добра, што нам, добри пријатели на ова држава, добронамерници, луѓе кои ја сакаат Македонија, не се од Македонија, ни укажува... Не прислушкували ги, дадат тие на лидер на политичка партија. Ни укажува дека има
можност да се докаже како тоа и од која машинерија снимано. Добро. Мие слушаме дека делна опрема која се користела за тоа е уништена. Не, не, не. Е, па сега не е таму. Не, не, не. Тоа слушаме, каква врска има сега. Ама мие знаеме дека таа опрема е купена. Тоа не е нелегално купено. Не, не, не. Тоа е купено па, и го нема. Значи, некој го уништил и се прашањето е зошто. Добро. Дека системот... имал фелер, имал, затоа што тие материјали се таму, значи нешто не функционира. Да, добро. И трето, специјалното јавно обвинителство можеше сите активно, регуларното, редовното јавно обвинителство, можеше сите активности да ги спроведе и да не каже нам као граѓани. Е, овие материјали се пресушкувани со ова машинерија. Не су виртуелни апаратури. Не знаеме, нема факти за тоа. Дали јас може да... Ако нема факти, не може... Ако нема факти, сите теории се одржди. Така е. Значи, која е мојата теорија за сета подлабока позадина на овој обид за државен удар на легалната и легитимна власт на Република Македонија, тоа се ВМРО и овие помаливе неколку политички партии. Јас мислам дека прислушкувале непријатели на Република Македонија и дека тие непријатели ги имаат на некој начин доставено до некој, до некој самозамислен црпнат месија за да ги реализира нивните цели, а тоа е да го сруши легалниот демократски систем, да го сруши уставот и конечно да ја сруши целата држава како Република Македонија во оваа форма во која што се уште е за наша среќа. Е сега, што е при тоа крајната цел според моје скромно мислење? Крајната цел е веројатно промена на името и некои форми на федерализација на Република Македонија, што веќе конечно со најавите за воведување на целосна двојазичност на ниво на цела територија, што го најави оној на кој што му беа дадени овие нелегално прислушкувани приватни разговори, ги има веројатно замислено како некаква цел доколку дојде на власт. Ако македонците, граѓаните на Република Македонија и особено македонскиот народ, конечно, не ја препознава оваа игра, ние можеме да ја изгубиме нашата суверена Демократска Република Македонија. Јас сум повеќе од убеден во оваа теза. Значи, доколку дојде нелегална и нелегитимна власт, која што ќе биде освоена со некакви си бомби и со некакви си неуставни институции како ова СЈО, и со насилни методи како што беше така наречената шарена револуција, мислам дека ќе се случи баш успешен државен удар, при што цената ќе биде променето име и национален идентитет на македонците, дисконтинуитет во историскиот национален идентитет на Република Македонија и веројатно воведување на двојазичност и таму слични некои глупости, кои што очигледно дека предводниците на овој државен удар веќе почнуваат да го и јавно да го најавуваат во нивните митинзи и говори. Јас се надевам дека македонците ја препознаваа валка на игра на непријателите на Република Македонија и дека на изборите во декември нема да гласаат за таквите луѓе и таквите политички партии. Значи, јас согласувам дека прислушкувањето го вршеле непријатели на Македонија, осведочени. Со тоа што јас и вие нема се сложиме кои се непријателите на Македонија. Јас мислам и сум убеден, сега ќе дозволите да кажам, дека кликата на владеачката партија, која што беше на власт, се однесуваше како... И на ВМРО или само на ВМРО? На ВМРО, а и на ДУИ секако во соучесниство, значи се однесува како најголеми душмани на оваа држава. Претварајќи ја во своја латифундија, во еден обшт грабеж, пред се заради лично материјално користење, да се збогатат, преку корупција на институции, настрана што покрај тоа настрада и некои други слободи, го слобода на говор, слобода на изразување и така натаму. При тоа не мислам дека во Македонија, не знам вие живеете во демократска република, па очигледно е дека не живееме во истата држава. Да. Меѓутоа, контролата врз каналите за комуникација, секој, јас се согласам, во Македонија не е проблем да се изразите ако сакате некаде. Меѓутоа, ако не се изразувате на начин или не кажувате нешто што им прија на ушите на нашите властодржци, до сегашни и се надамо скоро и многу бивши, тогаш немате пристап до
но всичките до най-влиятелните канали за комуникации. Че ви няма на телевизия, можете на интернет да пишувате што сакате, меѓутоа луѓето што се најлојални гласачи кај нас, постарите, пензионерите, тие за жал се уште телевизијата им е главен канал и затоа ние не можеме да збориме за извртена некаква слобода. Ја не велам дека тотално ја нема, меѓутоа е под контрола се каналите комуникацијски. Така што да, се сложувам со вас, прислушувањето го вршеле непријатели на Македонија, само што не можеме да се сложиме кои се непријателите. Вие мислите дека се едни, јас мислам дека се други. Морам, бидејќи говоревме првично за специјалното јавно обвинителство, од самите почетоци мора да се навратиме. Значи, дел од првичните коментари по изборот на специјалната обвинителка беа незиниот изглед, потоа елоквентноста. Зошто на такви тривиалности да се запазува, а не на суштината, зошто е ова специјално обвинителство? Не зборуваме веќе за суштината. Не се посврнуваме на имиджот на специјалните јавни обвинителки. Да, јутоа во јавността тоа е дел, имаше сериозно. Тоа е сериозно на таа стратегија. Не, тоа е несериозна забава. Дури знаевме, например, преку медиум и кога е на сва. И тоа се смешни тенденции да се... Да, денеска на изложувањето, односно на незиното бранење на извештајот, вториот извештај, имаше сериозни, нели, директни обвинувања. Токму тие сериозни, директни напади од луѓе кои треба да се компетентни, затоа што нашите законски решенија зависат баш од тие луѓе, се најтрагичниот дел на оваа приказна. Прво да разјаснам некој работ. У Македонија се испревртуваат тези. Овде немало тенденција за насилно рушење на системот. Затоа што ми имаме избори во декември. И во Македонија, за разлика од некои држави, институциите, почнувајќи од парламентот, се бираат на избори. Тука дефектот беше затоа што според една страна, а според и некои материјали што ги слушаме, тој изборен процес не бил легален, не бил транспарентен, демократски, не бил со полн капацитет, туку бил манипулиран. Дека бил манипулиран, можам да ви кажам дека има над 100 луѓе кои се у затвор, нарешто во деловите кај што ги знам ја, затоа што злоупотребувале или го нарушувале изборниот процес, сакале да скршат кутија и така натаму, и сите се у затвор 3, 4, 5 години, а гледаме дека мастермајндите, тие кои го контролирале сето тоа, има тенденција да се извлечат преку амнестија, аболиција и така натом, или преку обструкција на работата на специјалното јавно обвинителство. Така да легитимитетот е дефинитивно нарушен, а за легалитетот ќе се има правна процедура која ќе укаже дали сите тие биле легално избрани или дел од нив не биле легално избрани. И ако не биле легално избрани, тие што тоа го овозможуваат ќе треба да се одговарат. Така да тоа е целата функција на специјалното јавно обвинителство, да нам кои не веруваме дека тој процес бил како што треба, да не уверат дека бил. И во суштина, ако сите тие, нели, се декларираат дека се за правда, правдина, правна држава и така натаму, зошто на специјалното јавно обвинителство не го возможат да функционира како што треба? Видите, она бара проста работа, која редовното јавно обвинителство го има, да може да комуницира со заштитени сведоци. Вие рековте имаме правосилна пресуда. Абе, ми у комунизмот имавме 100 пресуди такви каде што луѓето признаваа. Ама тоа не беше во ред. Така да, може ја имам и дилема, може и тоа не било во ред. Може би било во ред. Ја не сум тој што треба да пресуди. Но ако сакаме и ова специјално јавно обвинителство да ја сработи работата како што треба, треба да ја ги овозможа сите услови. Се. Ние не може да се правиме дека не се сеќаваме дека тие не може канцеларија да направат. Тие има проблем да се доекипираат. Тие има проблем да почнат да работат. Има амнестија, аболиција, разни работи кој ја спречува незината работа. Така да, тоа денеска, што таа се соочува се со пратениците, кои нам ни се познати за нивната исклучивост. Ние не сме имале пратеници од две различни политички партии, кои ќе се сложат за нешто. Ние што не се слага. Ова амплификација на ингеренциите на неуставното СЈО е многу одамна позната теза. Што сакате вие сега? Ова нелегално СЈО да ги направиме и суди и полиција и да биде тие да апсат, како што беше конечно случајот со господинот Едмо Темелко. Да не заборавиме. Таму се констатирани прекршувања на процедурата за приведување. Значи, и нека се одговара некој за тоа. Бара ингеренции, значи ги има тие барања, бара ингеренции да може самото да дава наредба до полиција, полицијата да го апси некого и да го носи во притвор, а потоа веројатно и тие самите да бидат суди и да го стават во затвор. Што е ова Орвел, што е ова тоталитаризам, што сме ние
Африка некоја тоталитарна држава или демократско општество? Ние зборуваме за истиот тоталитаризам каде што лидери на опозиција, за лидери на опозиција се затвара, медиуми се затварат. Значи тоталитаризам е токму ова, овие барања за зголемување на ингеренциите на СЈО, апсолутно. Но знаете што е проблемот? Вие сте колега контрадикторен, знаете во кој дел? Во ни еден случај дефинитивно контрадикторен. Не, во ова, знаете во што сте? Од една страна кажувате дека изборниот процес бил со легален, затоа што сите прекршувања на изборниот процес наназад, сите изборни циклуси биле процесуирани согласно законот, нели имало луѓе затворени затоа што кршеле кутии. Не сте ме чуле добро. Вие рековте дека познавате луѓе кои што биле затворени. Ја реков дека голем дел од нашите претенции се легално избрани затоа што народ гласа. А таму каде што имало неправилности биле процесуирани согласно за изборниот закон. Очигледно не сите затоа што ми имаме уши, знаеш, во Македонија и слушаме кога некој не слушаме, да. Што слушаме? Епа, не се го слушале тоа. Да. Не. Јас сум слушал министер поранешен во владата, чека, како му давали. Чека да не е тоа малце непристојно вие да слушате приватни разговори на некој. А види, по непристојно е некој кога краде, туку некој кога случајно го гледа тој што краде, не се пред законот и уставот. Епа треба да одговара пред закон и уставот. Затоа ова наше судство избрза тие материјали да ги прогласи за незаконски материјали. Ама тоа не значи дека јас сум судија, јас слушам. И за тоа што слушам можам и да зборам. И не може ми вие да ми кажете тие се нелегални материјали, не може да видам докази, немој да слушате. Ама нема. Добро. Но изборни сите изборни циклуси во Република Македонија со мали неправилности кои што биле санкционирани согласно позитивните законски прописи и да не заборавиме. Значи има повеќе инстанции кои што можат да го контролираат и да ги поправат изборните неправилности. Од избирачките одбори, председател на општински изборни комисии, председател на регионални државни изборна комисија, потоа има нели управен суд и така натаму. Има целокупна постапка на повеќе инстанции, повеќе нивоа кои што можат да ја да ги коригираат евентуалните неправилности, тоа се има случувано наназад во повеќе изборни циклуси во Република Македонија, така и во последниот, односно формирањето на последната влада, за која што овие цепнативи и шарениве тврдат дека е нелегална, тоа не е точно. Таа власт е доедена на нормални демократски избори и да се надеваме дека такви ќе бидат и во декември, но при тоа со една голема разлика, што овој пат се надевам дека македонскиот народ ја научи лекцијата. А лекцијата е следна. Ние не можеме и не смееме да се оттргнеме од демократските принципи на политика и водење на демократско општество. Ние не смееме да видиме исклучок во светот. Каде бре има ширум светот специјално јавно обвинителство, освен во некои сицилијански мафијашки мала таму. Па ние сме истата ситуација. Ама вие ние не сме Сицилија бре, ние сме држава, Република Македонија. Обвинителство како зборува? Членка на Европска унија, 12 пати поголема од Македонија. Кој има специјална ја? Румунија. Румунија. И беше тука, да, да. Да, Гостинка беше тука. Поентата ми е следна. Ние мораме да се држиме до логичното, рационалното, легитимното, уставот и законите и да не воведуваме експерименти како што тоа се случи со специјалното јавно обвинителство, односно целокупниот пржински договор кој што е апсолутно нелегален и нелегитимен за барем за мене лично. Добро, да погледнеме краток блок реклами, се враќаме веднаш во студиото и го продолжуваме разговорот. Ова лето, купи две аргета паштети и играј за 30 викенди на Беровско езеро, 30 велосипеди, 30 семени шатори и уште 910 супер награди. На SMS прати го бројот на фискалната сметка, часот и минутите на купување на телефонскиот број 14741. 1000 летни авантури со аргета. Аргета, добрата страна на лебот. Новиот Peugeot 2008, создаден да совлада се. Богато опремен за 175 евра месечно. Специјална понуда 59 евра по лице за две ноќевања на база полупансион, појадок шведска маса, вечера избор по желба од мени, вклучено користење на базените, спа и фитнес центарот, хотел Тино, Свети Стефан. Што би направиле вие со 300 милиони евра? Како изгледа тие? Многу пари се тоа?
Па не знам, сега има многу работи да се прави со 300 милиони евра. Изминативе 10 години, Евана Македонија континуирано инвестира во модернизација, развој и реконструкција на постојната и изградба на нова дистрибутивна мрежа на сите напонски нивоа во вредност од околу 300 милиони евра. Покрај инвестициите во дистрибутивната мрежа, паралелно течеше и процесот на инвестиции во обновливите извори на енергија. Во изминативе 10 години заедно направивме многу. Сигурен и стабилен дистрибутивен систем и сигурност во снабдувањето со електрична енергија остануваат наш врвен приоритет. Евана Македонија. Светлата страна на животот. Прилепска газоза освежува и сближува. Во текот на работниот век се среќаваме со различни непријатни ситуации. Некои од нас како вработени, други како работодавачи. Без оглед на која страна сте, изберете помирувач за мирно решавање колективен спор од работниот однос. Искористете го поефикасниот и поевтин пат. Проект за унапредување на социјалниот диалог. Што ми треба баш во моментов? Ми требаат сите мои пријатели од Твитер, Фейсбук, Инстаграм, сите. Ми треба цело време да сум на интернет. Добар разговор. Тоа ми треба. И да сме секогаш заедно. Тоа што ни треба. Вит Мобайл Промо. Неограничени разговори и SMS кон сите мрежи. Плюс 4 гигабайти интернет. За само 599 денари месечно. Цела година. Заедно со Acer за 999 денари. И Huawei за 1999 денари. Само со Вит Постпейд. Повеќе за вас. Вип. Се враќаме во студиото, продолжуваме со разговорот. Само за кратко подсетување, со нас во студиото се Дејан Георгиевски од Центарот за развој на медиуми, Алберт Муслиев, политички аналитичар, и професорот Туни Нуновски, член на Комисијата за заштита од дискриминација. Во интерес на времето, следно прашање ми е околу објавувањето на снимките од немонтираното интервју со специјалната јавна обвинителка, бура од реакции во јавноста и по социјалните мрежи. Кој ќе ја носи според вас одговорноста и дали ова практично е кршење на професионалните стандарди или директен атак врз обвинителката? Значи, вака, идејќи наамо кога ми кажа за што ќе биде темата, си мислев Том Круз да излезеше од Few Good Men, знаеме каков говорник е таму, и таму е некаков адвокат, и тој да го даваше интервјуто, Ал Пачино да дојеше да го даваше интервјуто, било кој, Зврлевски, од јавното редовно обвинителство да решеше да тргне да ги процесуира овие случаи, со интервјуто ќе се случуваше исто. Ме разбирате, тоа како протекло, тоа е работа на МРТА. Воопшто не се работи за повреда на новинарски стандарди, меѓутоа затоа што етичкиот кодекс, значи не знаеме кој и како. Тоа е повреда на етичкиот кодекс на МРТА, кој што во член 17 став 1 вели дека работниците на МРТА не смеат никому да подаруваат, продаваат и изнајмуваат аудиовизуални записи што ги снимиле екипите на МРТА, што ги откупила МРТА, набавила лиценци, права и така натаму. Значи, ние воопшто не можеме да збориме за било каква новинарска одговорност, затоа што не знаеме прво кој ги дал. Знаете, ова е уникатна ситуација во светот. Обично протекуваат информации кон медиумите, а не од медиумите кон други медиуми. Сега, од тоа што може да го прочитам денес, протечените материјали не беа толку употребени, мене ми се чини, за напад кон Јанева, туку повеќе кон новата главна уредничка на информативната програма на МРТА. Знаете, ако прочитате на некој дел од провладините портали текстовите што беа проследени со тоа интервју, тоа беше зашто МРТА не ги поставила овие прашања или оние прашања, како на МРТА им протекло, зашто интервјуто не е имитувано во целост, туку го монтирале,
Зашто? Сега за технологијата на производство на вести не би зборувал тука, затоа што тоа е многу долга. Уредништвото има право да монтира, снимано е со две камери за да може да се земат контраснимки, да се види и новинарката и така натаму. Меѓутоа, ја ги споредив интервјуто како што идеше во етер, со интервјуто таа цела нели немонтирана снимка и не најдов нешто што би било новинарски. Проблем со новинарската професионалност би било ако изјавите се вадени од контекст, преместувани и така натаму, тоа се нема случајно. Толку имам да кажам на таа тема, веќе реков, СЈО и тоа што денес случува со парламентот и ова што случува со интервјуто и тоа што случува од како СЈО, постојано е цел на една и било кој да беше, не е Јанева во прашање целата институција, во прашање зошто е основана институцијата, а очигледно беше нужна, како што веќе реков, поради целата ситуација во која се наоѓаат нашите нели легитимни и редовни институции. Така што тоа е моментално, немаме никаква основа да бараме нели некакво прекршување на професионалните новинарски стандарди. Барем мене ми се чини, јас не сум СЕМ, се изјасни, меѓутоа затоа ќе ги прашате СЕМ, тие се моментално надлежни за новинарските стандарди. Јас не гледам никакво прекршување на новинарските стандарди, освен на етичкиот кодекс, ама тој се однесува на однесувањето на сите вработени во МРТ, а не само на новинарите. Значи ова го гледам во след, кажав од почеток, нели укажав дека знаев, например, преку медиумите која била на свадба, која била болна, што планира, како се влака и така натаму, тоа е дел од, велам, една стратегија на тенденција на намалување на угледот и тоа не се случуваше само со специјалната јавна обвинителка, тоа се случуваше и со другите обвинителки кои се член од тимот, така да во разни портали слушаме разни муабети. Ова не е нешто што по мене има долгорочен ефект, не е ништо тоа. И во крајна линија специјалната јавна обвинителка не е таму ни да биде како да кажам, глумица, елоквенна тата му е да биде професионална и све што треба таа институција да биде професионална, независна и да го спроведува законот. А овие делови се дел од нашиот фолклор. Ми го имаме тоа во навика и секогаш се набацуваме на главниот, знаете. Имаше така тенденција, малце зборува и за другите две обвинителки, но Катиса Јанева е во фокусот. Дали тоа ќе се зајакне, па ќе, пошто слушам ја некој така и зави дека па се јо не е ни толку лошо, но треба Катиса да се смени, така натаму. Тие се разни муабети. За да се смени таа, малце прозведата е покомплицирана отколку во редовното обвинителство и тоа согласно законот кој они истите го изгласале. А дека ова ќе го наруши угледот на Катица, кај тие што ја веруваат, не верувам. А дали дека може, ако сметаме како вовед во една валка на предизборна кампања, која што доправа тек ке не е? Во однос на специјалното... Па со бомбите започна валканата игра. Абсолутно, абсолутно. Ама валканата игра е друго ми е да слушавме дека специјалната јавна обвинителка прекршувала а закон негде во приватни разговори, а друго е како таа се облекува. Знаете, не е иста работа. Не може да правиме паралела меѓу тоа и во суштина тоа мене ми е најбитно кај незе. Да она го одржи својот професионален интегритет и да ја сработи работата. Овие други делови од фолклорот се појави од денот два на незејното формирање. Знаете, првиот ден кога избра, сите ја фалеа. Сите лидери ја фалеа и ја дури во една изјава реков дека оваа љубов на сите политички партии кон специјалната јавна обвинителка ќе трае се до моментот кога ќе почнат предметите да излагаат. Вие не може да очекувате и редовното јавно обвинителство да го сака некој кој е под нивна лупа или кого го истражуваат или кому дигнале кривична пријава. Абсурдно е да очекувате љубов на криминалци кон органи кои справедуваат правда. Така да не го гледам ова како ништо со долгорочен ефект, но да, верувам дека следните, наредните денови, кампањата не само кон СЈО, туку и меѓусобната ќе биде многу крајна, ќе биде може би најбезобразна што сме виделе до сега, но верувам дека медиумите ќе бидат малце повнимателни. И како што и се, можам да кажам, последните 10 дена малце се повнимателни него што беа порано. Мене не ме интересира... мониторингот на фактелото, може би па да, повеќе. Мене воопшто не ме интересира интелектуалниот капацитет на госпоѓата специјална, така наречена специјална јавна обвинителка или незимиот стајлинг. Мене ме интересира правото и правдата во Република Македонија. Јас очекувам правосудниот систем на Република Македонија да го заштити уставот и да ја заштити државата, институциите да функционираат во полн капацитет, за да не ни се случуваат толку евидентни, сосема очигледни прекршувања на законот во повеќе аспекти. И
сосема е очигледно според делувањето, да сегашното делување на така нареченото специјално јавно обвинителство, кое што повторувам, очекувам и се надевам дека ќе биде укинато од Уставниот суд. Јас очекувам специјалното јавно обвинителство, колку што е тоа можно, додека не биде укинато, да се отргне од евидентните политички влијанија и притисоци, затоа што тоа стана обичен инструмент во валканата политичка геополитичка игра против Република Македонија, која што има многу лоши крајни цели, намери, и која што меѓу останатото се спроведува и преку оваа институција, специјално јавно обвинителство, затоа што тие таму со своето досегашно делување, особено со незаконското делување во случајот со господин Едмон Темелко, притворот и така натаму, и со овие некакви смешни обвинувања, апсолутно покажува дека се само инструмент, политички инструмент на непријателите на Република Македонија за разнебетување на нашата единствена држава. Морам да кажам, јас сум апсолутно против било какво незаконско притварање и секој за тоа треба сноси одговорност, но и вие треба да кажете дека во ова држава се притварале луѓе за безвезе, почнувајќи од луѓе кои работеле на наплатни рампи, смешни работи се користеле као изговор да се притвараат луѓе, и тоа била дел на инструментализација на институциите за потреба на некои политички елити. Апсолутно се слагам ја. 5 минути во притвор непотребно е катастрофално, но исто гледаме дека пак редовното судство, кога има пријави од редовното обвинителство, дава притвори, брка од работа, а сите иницијативи на специјалното јавно обвинителство ги одбива. И јас сум апсолутно за вас, за владење на право. И сум за тоа кој крадел да одговара, кој лажел да одговара, кој злоупотребувал институции да одговара. Ако во Македонија е уникатно да опозицијата може да злоупотребува институции додека е во опозиција, ми сме тогаш феномен. Апсолутно да, видете, со самото тоа што се уште не се процесуирани оние дела од кој што практично започна оваа вештачки создадена криза, односно државниот удар, односно... Да, зборим, да започи, да. По се процесуира, во процес. Добро, во процес. Тоа е многу понапреден од другите процеси. Па да се надеваме дека ќе резултира со исход кој што ќе покаже фактографската ситуација, затоа што мислам дека е таму клучот за длабинска интерпретација на оваа двогодишна агонија во која што нас некој не постави вештачки намерно со многу лоши намери и цели за Република Македонија. Но јас сум убеден во следното, дека играта е препознаена, дека маските се паднати, сосема е јасна поддршката на странски непријателски центри на МОК. Не велам официјални политики. Немојте вие да помислите, вие колега, се извинам, зимето се едно, значи немојте да мислите дека кога реков непријателите на Македонија, јас при тоа не мислам на САД, на ЕУ, на Англија, на Германија, тама работа. Не мислете па, тие не се непријатели, тие не се пријателски држави, тие се разбира. Меѓутоа, видете, има некои центри на МОК што се поврзани по некакви формални, неформални канали, бизнес интереси и така натаму, кои што можат заради предпоставени некакви економски или политички бенефити да направат валкани политички игри како што е ова со предавањето или со прислушкувањето и потоа презентирањето на тие снимки во јавноста, притоа рушејќи го целокупниот државен систем. И овој пример кој што е веќе докажан и за кој што веќе има стручна објективна анализа за незаконскиот притвор на господинот Темелко. Притоа учествува уште една нелегална и не знам абсурдна институција која што е произлезена од пржинскиот договор, а тоа се овие министри од опозицијата во владата, во легитимна влада, во нелегитимна влада. Значи, што се случило со притворот на господинот Едмон Темелко? Пазите го тој парадокс. Мислам дека ние сме пред крај со времето, ќе мораме да... Може повторно некој да се обиде да го направи. Значи, специјалното јавно обвинителство, врз база на некакви разговори, може да состави некако си смешен, квази, неиздржан обвинителен акт, и при тоа да даде наредба до полицијата, прескокнувајќи го судијата во предходна постапка, а полицијата која што е под
раководство на нелегитимни министри, според пржинскиот договор, од еве моментално како што е од СДСМ, да даде наредба да се притвори осумничениот, нелегално осумничениот. Значи, и при тоа ќе настанат граѓански немери. И при тоа ќе настане, може би, планираното сценарио да се, да се истепаме на улици. Да го заокружиме разговорот, сепак да мора да заклучиме дека сепак сите овие одлуки и во делот на министрите и во делот на работата на специјалното обвинителство беа нели политички договор, за кој што свој подпис ставија сите. Штета за долгорочните национални и државни интереси. Нелегитимни, тогаш се донесено е нелегитимен парламент. Сите овие се законски решенија гласани од пратеници, така, кои се легитимни. И во демократска држава, ти велам, градоначалници, советници. Тие се легални. Законот за специјално јавно обвинителство не е легално. Значи, тоа е спротивен на уставот. Ама тој се ваша претпоставка. Тој е гласено со брак според политички договор. Ама според мене, тоа политиката ама не смее да биде над правото и уставот. Еден куп закони се гласани по политички договор, се седуваат председател на ДУИ на и ДПМН и се договарат и го гласаат. Но политиката ама не се мора да го гласаат. Апсолутно, и затоа специјалното јавно обвинителство има многу работа. За да политиката биде под законот, под уставот и да биде еднаква за сите. Вие пак го спомнете Едмон Телменко, ја викам во Македонија, бари да луѓе се притварани и се пуштани. Така. Го завршуваме разговорот и јас навистина ви благодарам што бевте вечерва заедно со нас. Верувам дека уште многу теми ќе можеме да отвориме и дека и во следна прилика ќе се видиме да бидете наши соговорници. Благодарност уште еднаш, почитувани, вам ви благодарам што бевте заедно со оваа 24 анализа, но останете со програмата на 24. Вести пријатна вечер.